Почитувани, се работи за едно населено место во општината Ѓорче Петров, кое што е најатрактивно туризам во, можеби би рекол, во градот Скопје. Имаат жителите проблем неколку години наназад со тоа што не може да обезбедат нормално водоснабдување. Таму не е покриена тоа населено место со градската водоводна мрежа и едноставно водата ја добиваат од одредени бунари кои што секои 3 или 4 години пресушуваат, а и пумпите кои што ја вадат водата од тие бунари често се расипуваат и едноставно е преголем трошокот за сервисирање на тие пумпи, но и да има општината обезбедено средства, све помалку фирми работат на сервисирање на тие пумпи. Сметам дека бројот на жители, барем што не е карактеристично за другите села во Република Македонија, константно се зголемува, бидејќи има навистина, се наоѓа на добра местоположба која што е и блиску и до сите населени места, а сепак е планинско опкружување. Општината има изработено проект за нов бунар, има и распишано набавка во овој момент, има издвоено и 2,5 милиони денари, но тоа може да го реши проблемот до крајот на летото или до крајот на наредната година, но нема да го реши константно. И затоа сметаме дека овие средства треба да бидат издвоени од централниот буџет и да им се помогне на тие граѓани, за да не стравуваат дека неколку месеци во текот на годината едноставно бунарите ќе пресушат и нема да има вода. Се случува често, и веќе ја спомнам минатата година, во сред лето, бунарите да пресушија, додека се распише набавка, додека се избере изведувач, додека се најдат нови ископини, додека се направат тие ископини, едноставно граѓаните на селото Кучково и сите оние туристи кои што го користат како место за одмор, останаа без вода, а се случи голем пожар во селото и само брза и навремена реакција на пожарникарите спречи да има вистинска катастрофа. Сум свесен дека сепак во буџетот има ограничена маса на пари за да може сите овие места во целата држава и сите овие амандмани да бидат, нели, прифатени, но лично сметам дека за ваков приоритет и за вакви места каде што навистина неколку месеци, како што кажав, остануваат без капка вода, едноставно државата мора да издвои повеќе средства. Благодарам.